Благодарам, почитувани граѓани, почитувани медиуми. Пред се, бидејќи е моја прва пресконференција оваа година, да ви ја честитам новата година и божиќните празници, да ги поминете со најблиските и во пријатна атмосфера. Согласно одлуката на Централниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ, донесена на последната седница одржана на 22 декември 2018 година, а врз основа на член 17 точка Е од статутот на ВМРО-ДПМНЕ, денес објавуваме јавен повик за пријавување на кандидатура до Конвенцијата на ВМРО-ДПМНЕ за избор на кандидат за претседател на Република Македонија за претседателските избори 2019 година. Сите оние кандидати кои ги исполнуваат законските предвидени обврски, услови за кандидирање за кандидат за претседател на Република Македонија и кои се согласуваат и ги поддржуваат политиките на ВМРО-ДПМНЕ и сметаат дека се потенцијален кандидат, треба да поднесат индивидуално писмо за изјавување на интерес за кандидирање на Конвенцијата на ВМРО-ДПМНЕ за избор на кандидат за претседател на Република Македонија. Најдоцна до 31 јануари 2019 година до 18 часот во просториите на Централното седиште на ВМРО-ДПМНЕ. Тоа е плоштад ВМРО, Палата Христо Татарчев, број 1. Веднаш потоа, сите кандидати кои ги исполнуваат условите ќе имаат еднакво право да ги презентираат својот план и програма пред партијата, односно пред ВМРО-ДПМНЕ. Согласно одлуката на Централниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ, на конвенцијата ќе учествуваат и одлучуваат 550 делегати. Принципот за избор е тајно гласање, а за избран кандидат на ВМРО-ДПМНЕ за претседател на Република Македонија се смета кандидатот кој добил најмногу гласови од сите кандидати, но не помалку од една третина од вкупниот број на делегати. Доколку ниту еден од кандидатите не го добил потребниот број на гласови од една третина или кандидатите добиле еднаков број на гласови, гласањето се повторува. Во повтореното гласање учествуваат двајца кандидати кои добиле најмногу гласови во првото гласање. Почитувани, ВМРО-ДПМНЕ ќе го одбере најдобриот и најмотивираниот кандидат за претседател на Република Македонија, кој заедно со граѓаните ќе победи на претстојните претседателски избори 2019 година. Граѓаните секојдневно се сѐ помотивирани и понестрпливи да ја поразат оваа хунта на власт која го гледа единствено личниот интерес, настрана од интересот на граѓаните на Република Македонија и на Република Македонија. Претседателските избори, ВМРО-ДПМНЕ со идниот кандидат кој ќе го одбере за кандидат за претседател на Република Македонија, ќе ја порази оваа ненародна и криминогена власт. И тоа ќе биде почеток на крајот на оваа црнила и оваа несреќа што ни се случува во моментов. ВМРО-ДПМНЕ ќе победи на овие избори и граѓаните ќе победат на овие избори. Благодарам.